Денес сакам да ги поздравам бранителите од нашиот град, да му ја честитам годишнината 15 години од нивното основање. Исто така да му честитам 12 години постоење на Мемориалниот центар, да не се заборави 2001 година, кој што бранителите го направија пред 12 години, да се сеќаваат на оно што се случило пред 16 години 2001 во Република Македонија. Воопшто не сака да ги заборават тие моменти, ама да се сеќаваат за иднината на нивните семејства, на самите граѓани и воопшто на се оно што се случило во 2001 година. Јас уште не сакам да му честитам за нивна, за нивниот напор да го одржат ова здружение и покрај тоа што имало притисоци од порано, се јавувале нови здруженија кои што го попречувале нивното делување, но нивната желба за успех и нивниот начин на делување во позитивна смисла, секогаш позитивно делувале на настаните во државата и во таа смисла уште една сакам да му честитам 15 години од основањето на нивното здружение и уште многу години да славиме на овој начин. Ви благодарам. Значи, поводот денешен за нашата средба е 15 години од формирање на Здружение на резервни војни врзници, учесници во настаните од 2001-2002 година. Символиката на 15-те зим-зелени дрва кои ги поседуваме денес е точно токму таа. Значи, 15 години Здружение. Здружение кое е прво формирано на ниво на Република Македонија после војниот конфликт. Мемориалниот центар Ленинште има и друго по нас значење. Значи, тој представува едно место, одбрано од нас, да речам, близко до манастирот Света Петка, на кое ние засадивме символично 5000 дрвца. Тие 5000 дрвца ги символизираат 5000 бранители кои се одзваа на поканата за одбрана на суверенитетот и интегритетот на Република Македонија од Прилеп. И воедно апелирам, значи, до локалното население, до луѓето кои не пасуваат овде, да речам, стоката, да избегнуваат да ги пуштаат добитците овде, пошто секој дрвце си има свое значење. Нема фамилија во Прилеп кај што нема испратено бранител во 2001 година. Ние, како Сдружение, реков уште наш прво формирано, и како првите борци кои застанаа во борба, да речем, за остварување на правата на бранителите, во овој момент остануваме во мирување, во смисла. Не сакаме да ја дополнително ангажираме и малтретираме државата, пошто видовме и слушнавме до кое дереже ни е донесле предходната власт. Затоа апелирам до сите борци бранители кои беја 2001 година, учесници, да се стрпат и да имаат верба во новите лидери и во новата власт дека се ќе се среди. Чуму ни е нас, ако добиваме по 20-30 евра плюс на сметката, ако нашите брајча, нашите внуци не добиваат ништо. Значи, остануваме, како и што бевме до сега, конструктивни опоненти, да речам во смисла на власта, доколку сетиме дека греши и видиме во некој правец дека греши, но сепак ќе се залагаме како наискрени борци, наискрени граѓани на оваа држава, да ја поддржуваме државата во незините проекти.